Овие две штаки се не разделили в делот животот на велешанката Радмила Нацева. Иако и били извршени преку 20 операции на колковите и едва и се движи, таа не може да добие инвалидска пензија. За 4 години комисијата 4 пати ја одбивала со образложение дека е способна за работа. Не ми е јасно како они мене ме праќаат ја да одам на работа. Ја стоам на машина. Значи кабел мотам, значи треба од машината да го оставам кабелот, мене ми треба 100 метра да појдам за да го оставам кабелот и па да се вратам назад за на машина за да стојам. Па и фактички и да седам. Јас не можам ни да седам, ни да одам. Здравствените проблеми на Нацева почнале уште пред 27 години кога го родила првото дете. При породувањето ја скршиле карлицата па морала да се оперира. Од тогаш, речиси целиот долен скелет почнал да ја откажува, но таа стискала заби и одала на работа. Здравјето наглу и се влошило во последните 8 години. Колкот ми е опериран, при самата операција мене ми е оштетен главниот нерв. Значи, од колкот до доле, до прстите, јас воопшто не ја чувствувам ногата. Значи, ја одам со две штаки и воопшто не ја чувствувам ногата. Ногата ми е мртва. Јас ако ја оставам едната штака, јас може и да паднам. Барајки чаре, Нацева почнала да тропа на вратите на фондот за пензиско. По три одбивања, четвртиот пат пред нова година и рекле дека и фали уште еден документ, без прецизно да ја посочат кој. Таа се сомнева дека некој се обидува да ја изнуди мито за да добие пензија. Документот од кај да го најдам и кој е тој документ, нека ми каже министерот за здравство или тие од ДИПЕКа, нека ми кажат кој е тој документ, ја ќе го извадам тој документ. Дали до сега во постапката кога сте барали инвалидска пензија, некој ви побарал мито? Отворено не. Отворено не, али документот го бараат. А кој е тој документ? Предпоставувам, изгледа тој документ ја. Откако и четвртиот обид за пензија и пропаднал, оваа 50 годишна велешанка поднела жалба. Од комисијата за инвалидска пензија и рекле дека одговор на жалбата ќе добие по 8 месеци. За овој случај, 24 вести контактираше со Министерството за труд и социјална политика. Од таму за утрени вети одговор. Радмила Нацева вели дека незиниот работодавач за сега имал разбирање за незиниот проблем, но стравува дека поради инертноста на институциите може да остане и без работа и без пензија.